Почитувани гледачи, почитувани слушатели, добродојавте во новата епизода на подкастот на Слободен печат. Јас сум вашиот водител Боријан Бојчев, а денеска малце ќе се посветиме на македонската кошарка. Со мене во студиото денеска еден од најдобрите македонски таленти во нашата држава. Тоа е Андреј Шошкич, играчот на Работнички, кој две години поред е прогласен за најдобар млад кошаркар во првата македонска лига. Андреј, добре дојде. Добро најдов. Денес малце ќе продискутираме за сезоната на Работнички која измина, општо за кошарката во Македонија, за твоето запознавање со кошарката, влюбувањето во кошарката, твојата кариера досега, малку за НБА сезоната, за Евролигата, општо за светската кошарка. Па најпрво мислам дека е да започнеме со една оваа турбулентна сезона според мене на Работнички која започна. Па доста прилично лошо започна, имавте 4 порази во првите 4 кола, тука се направија некои промени, дојда нови спонзори. Како се одвиваше оваа сезона од твоја гледна точка, како е твоја прва, да напоменам, многу битно дека ова беше твојата прва сезона во првиот тим на Работнички? Па, значи, како прва сезона, кога влагаш во првата сезона, ти буквално како да влагаш во друг свет на кошарката, пошто минатите години од мојата кариера, кога сум играл со младински лиги, со моја возраст луѓе, и кога преминеш на луѓе со поголема возраст, со поголемо искуство, многу е поразлична и дружбата пред се, и тренинзите, и тренирањето, и све тоа. Но, кога што почна сезоната, и во текот на целата сезона има се сменија амбициите на клубот, пред се поради доаѓањето на спонзорот МТЕЛ, кој многу помогна за клубот, и на почетокот имаше многу помали амбиции, беше за повеќе за развивање на младите играчи, но како што идеше годината се дигна и формата на играта, и сите сфативме дека можеме да избориме некој добар пласман и добро место, и почнавме само подобро да играме и се боревме за што може подобро. Очекуваше ли волку добра сезона лично за тебе, толку голема минутажа, дали тоа беше се ветено договорено или пак сте изненади самиот факт што на крајот успеа како 18 годишник да имаш толку и голема минутажа и успешна сезона? Па пред сезоната ја не бев спремен на што се ќе ми се случува оваа година. Не знаев како ќе ми се одвива годината, колку ќе играм, како ќе играм, дали ќе играм добро, дали ќе играм лошо, што ќе се случува. Или ми требаше на почеток малце време да се навикнам да играм со со посилни играчи, со поискусни, но како што проаѓа месеците и се прилагодував на таа игра и све подобро и подобро играв. И сум многу благодарен за тренерот Мираковски што веруваше во мене и на 17 години, на 18 години да ми игра со толкава минутажа и да ми верува на тоа што можам да го правам на теренот. Спомена дека тој голем чекор што е од младинските категории во првата лига, кој е според тебе најголемиот предизвик за еден млад кошаркар да го направи тој чекор? Дали може би физичкиот аспект од тоа или пак менталниот предизвик? Според мене, многу од младите што се конкретно во нашата држава, мислам дека се физички спремни да се борат со другите во лигата, но мислам дека најбитно е прво да ти верува тренерот и да ти дава шанса да се избориш, и мислам дека психички е ментално многу тешко на почеток да си докажеш сам себе дека можеш да играш, дека можеш, дека си подобар од другите, поради тоа што многу од нашите домашни играчи се подобри од странските, можат да се држат со нив, но не знам, психички е тешко да ја земеш одговорноста и да даеш кош на пример. Па тоа е најголемиот предизвик за еден млад кошаркар. Јас сум бев цел живот со кошарката, дур не ме однесе животот на еден друг пат. Ме интересира како е, го спомена тренерот Мираковски, еден искусен кошаркар со голем број на години поминати во самиот Работнички, тој сега е тренер. Колку помага да еден таков, и во самиот тој беше плеймейкер во неговите години,
колку помага еден таков играч од таков калибар да ти е тренер во и да ти посвети толку големо внимание и да ти даде толку голема шанса. Па за мене конкретно е многу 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 добро и многу бенефити сум извадил од тоа, поради тоа што и на тренинзи, на индивидуални тренинзи јас тренирам со него и тој ми покажува некои ептен мали финеси што се тие може да ги научиш само ако си играл толку долго време и да го поминеш тоа што он го има поминато. И секако он е иста позиција играл како што и јас ја играм и многу ми помага пошто ме учи на на некои работи што до сега не сум можел да ги научам, поради тоа што сум немал таков човек до сега со мене што го поминал све и свашта. Малце да се навратиме на почетоците, секој си има своја причина зошто баш кошарката, зошто се влюбил баш во кошарката или во било кој спорт. Како беа твоите почетоци, малце да се навратиме во низ времето? Па јас во основно кога бе во второ одделение, мислам дека, отворија клуб Водно Санс во моето училиште и со другари се видовме постери на зидовите има залепено и викаме ај идеме. И дома на тато му викам да идам на кошарка, он ми вика ајде може, и он уште од прв ден ме поддржувал најмногу на цел свет и секој ден ме носел, ме враќал на тренинзи и уживал во тоа да ме гледа како играм и многу сум благодарен за цела моја фамилија пошто ме поддржуваат и ми се број еден фанови што се вика на во кошарката. Тоа е најбитно, сепак мислам дека семејството, поготово и на нашите простори, за сите млади, надежни спортисти, секогаш мислам, барем според мене, дека семејството е оно, го има оној клуч кој многу млади, талентирани луѓе, токму семејството им било најголема кочница во патот кон успехот, но еве, твојот случај е сосема спротивен од тоа и многу е убаво да се чуе кога еден млад спортист има толку голема поддршка од семејството. Првите години во Партизан Водно Санс, потоа на колку години имаше ли некој други клубо или пак директно? Па, кога почнав од прво или второ одделение во Водно Санс, играв мислам тамо до 8 одделение или 9 одделение и после тоа се префрлив во Работнички и играв тамо мислам дека една година пред да фати короната. И кога фати короната, буквално мене тогаш ми се смени животот, тогаш сватив ја усвари дека сакам да бидам најдобар, дека тогаш сакам тогаш почнав да тренирам најако и кога имав една цел у животот дека сакам да бидам најдобар што можам да бидам и тренирав секој ден додека немавме тренинг или нормално ради короната, сам тренирав, идав на кош, шутирав, вежбав дома и така се започна за мене, како тогаш ми се смени животот. Ова е многу добро, позитивно се чуе, бидејќи колку и да беше депресивен тој период кога беше ковид кризата, и ние како новинар, јас тогаш бев студент, уште ги превршував моите студии, кога се случи таа цела пандемија. И навистина ми е мило кога ќе чујам, баш и во првата епизода на подкастот со господијата Тијана Ивановска, психологот, и таа баш ми каже дека короната била токму она што ја мотивирало да успее да со својот бизнес, така да вака и за спортистот е уште потешко, бидејќи секако физичката активност е најбитна за секој спортист, а ковидот тоа малце ни го забрани, така што баш ме радува ова што ковидот ти помогнал. И баш тоа сакав да те прашам, ова некако се споја две прашања во едно. Значи тоа било с ковидот, сепак бил тој момент кога тебе ти кликна дека еј, ме бива во кошарка, сакам да успеам, сакам да сум нешто. Тоа е кажав се, ја пошо уште тогаш бев мало дете, кога имав 15 години. И тогаш уште не знаев што сакам да правам во животот. Кога јас до тогаш, јас не се однесував и не како прав професионалец. Кога не тренирав сериозно, идев како колку да отидам. Да, колку да си во физичка. И тогаш не знам што ми кликна, како преку вечер беше тоа, дека стварно сакам да станам, да играм кошарка на највисоко ниво. И од тогаш почнав секој ден тренирам, не знам, добив некоја мотивација, не знам ни ја од каде. И по тогаш до ден денес си терам така. Тоа е многу добро да се чуе. Пред да почне подкастот, малце ми спомена околу улогата твоја во уште од младинските федерации, сега стигна и до
до првиот тим во репрезентацијата на Македонија на само 17 години, не верувам дека имало, а и да имало, не верувам колку биле помлади од тебе на што стапнале со нога во првиот тим на репрезентацијата. Како е, малце да се префрлиме на репрезентацијата, на македонската репрезентација во овие изминати години од твое гледиште, како беше за тебе тоа искуство од најмладите категории до првиот тим, тоа патешествие? Па, на почеток, као не бев никој ништо кога почна од најмали години с репрезентација, кога бев и најмал, не ни играв ја за репрезентација поради неколку години, но после тоа, кога што реков од короната, кога почна, едноставно тренирав многу поише од другите, се подобрив многу и од тогаш почнав константно од 16 години да играм. И сега исто така и лето ќе имам за репрезентација цело лето, многу такмици, многу надпревари и сега тоа ми е на прва, прво ми е тоа, па после тоа со сениорите здравје ако има некојаш. Какво е чувството да се облече дресот на Македонија и да се дели таа соблекувална со тие големи, мислам, големи имња кои веќе се пред пензија, да бидеме искрени, но да се дели соблекувалната со тие луѓе, посебно за репрезентација која правиме муабет, како е тоа чувство? Па, нормално е многу поразлично, по-добро, поради тоа што со најдобрите во државата си, нели, заедно. А и многу е убаво чувство кога ќе се облече дресот, поради тоа што кога на мене лично, не знам на другите како им е, но кога пред утакмица, нели, се пее химната и кога ќе застанеме сите еден позади друг и кога гледаме га нагоре на кај знаметом, мене ја почнувам да се ежам, на кај добивам некоја како нова енергија за да играм, како дека играм за државата и многу сакам и давам секогаш се од себе баш поради тоа. Тоа е најбитното, всушност, кога се игра за репрезентацијата, затоа и Македонија во минатото имала толку успеси во кошарката, не само фактот што сме имале одлични тимови, туку и таа желба за успех била клучна. Се менуваат генерациите во кошарката, како и во секој спорт, овие големи имиња полека се заминуваат, доаѓаат нови. Какви се твоите гледишта за иднината на репрезентацијата? Какви се овие деца кои на твоја возраст и малку постари, помлади, кои треба да го облечат дресот, кои треба да играат не само за Македонија, туку и да кренат малку македонската лига, за која малку подоцна ќе подискутираме? Па да, како што кажа, промена на генерација, тоа нормално е секоја се случува. И сега баш ни се погоди на нас тоа сега да е. Поради тоа што сите, нели, што играат во сениорската репрезентација, се на прикрајот на кариерата, нели? И сега баш доаѓаат нови млади дете што треба да носат дресот на репрезентацијата, нови, се, нели, нормално ќе има за некој години нови лица, сите ќе бидат млади сите. И мислам дека добро ќе во добри раце, мислам дека е како репрезентацијата и дека треба да се држи еден континуитет на истите млади играчи и мислам дека само така се постигнува некои. Да, да се изгради една здрава средина каде што еве имаме таленти, значи има деца, веќе несени деца, некој како Нено Димитриеви кој веќе има изградено име и на европско ниво, така што има многу бројни млади деца и ти си еден од нив, има и во клубовите, и во МЗ-ти, во Работнички, и во Евроникел, и во Гостивар, во сите клубови во Македонија има барем по еден двајца, но јас искрено да бидам 100% искрен, гледајќи и следејќи македонската кошарка, некако се уште ме нервира тој момент што не им се дава многу шанси на македонските млади таленти. Значи, јас постојано го следам МЗ-те, бидејќи сум од аеродром, им сум цел живот го следам МЗ-те. Некако не само тој клуб, туку и повеќето други, тренерите чекаат да е 15 разлика на минута до крај, па еве, ај ќе ги пуштиме децата на некоја тотално небитна утакмица, каде што веќе и лигата е решена, каде што веќе нема никаква поента од тој надпрвар. Тоа е еден мал сегмент од македонската лига која ме нервира, а еве Работнички покажа и докажа и со тебе и со неколку други играчи во изминативе години дека треба да им се даде шанса на младите кошаркари, дека и тие заслужуваат минутажа, зошто да
да малтретира некој играч што е пред пензија, а да не му даде шанса на некој млад кошаркар. Мислам дека тоа е на еден сегмент на кој треба се да поработи македонската лига како КФМ и како федерација, за ако сакаме да издигнеме лигата, бидејќи со странци, да, ќе биде квалитетот тука, но на што со репрезентацијата? Да. Како што кажав ја и претходно, дека баш дали тоа што не се добива толку лесно шанса, да сум многу благодарен и на тренерот и на клубот за се што ми дада шанса да играм, но се согласувам дека треба повеќе да играат младите, поради тоа што ако не играат, само ќе кидат надоле, немаш напредок без да играш утакмици, џабе ти тренираш со подобри, со ако немаш утакмици, пошто се искуството и напредокот се прави на утакмици, на тренинзи. Дефинитивно, и тоа што го спомена ти, тој момент каде што сакаш да одиш да дадеш кош со таа само дограба која ти е потребна да го дадеш тој гейм вининг шот, можеби е многу битна, таа се стекнува само со играње. Така. И тоа е многу многу битно, за жал се надеваме дека во иднина ќе се подобри тој аспект. Го видовме исто така уште една проблематика според мене е конкуренцијата во лигата. Е сега синоќа го снимаме на 1 јуни, синоќа бевме сведоци МЗТ победи повторно со Пелистер на домашен терен. Пак една убедлива победа како и првата. Еве јас сум навивач на МЗТ, но некако ми фали тоа конкуренција, ми фали тоа ривалство. И јас сакам, на некој начин го сакам и најдоброто и за работнички, и за Пелистер, и за Куманови, за било кој даја за да се развие таа конкуренција, таа е најпотребна во спортот. Какви се твоите гледишта за конкуренцијата? Еве ти си кошаркар, ти најдобро го знаеш тоа на теренот. Колку е, дали тоа може би е дека МЗТ е толку подобар од другите или пак нивото на останатите екипи е толку низок? Па како што сите знаат, него измислам ја ова сите го зборат тоа, дека конкуренцијата во лигата е на пониско ниво кој што било од пред неколку години, и тоа е добро за сите млади играчи, пошто возможува да играат и да напредуваат. И не знам, мислам дека ова сега, како што кажавме, на мене што ми дава шанси на други млади во лигата, и да видат дека можат нашите млади деца да се држат со другите играчи постари, може ќе биде поттик на сите тренери да им дадат шанса на своите млади играчи, да, поради тоа што ќе видат дека можат да придонесат нешто, а не само да седат на клупа, нели? Да, да ги форсираат по искусните, да. Бидејќи барем во македонската лига, за оние екипи кои играат и на некоја во некоја странска лига, во некој странски турнир, барем таму некај ги форсираат по искусните, да. Бидејќи таму ти е поголем престиж, а во македонската лига за жал е така, е дојдено до тој момент што мора да некој од големите клубови кои ќе дое нека небитна такмица да ги одмара клучите играчи, и тука е тој битен момент каде што еден млад кошаркар треба да се искористи својата шанса. Морам да го пофалам Феникс клубот, бидејќи тој се крена во првата лига како клуб што форсираше млади таленти, што сепак започна од школа, и јас тренирав на времето таму, и тоа започна како една школа, и тоа една добра работа и за нивниот газда, за Денис, кој го изгради тој клуб од ништо, и еве сега се во првата лига и игра финале на купот. Како е да се дели паркетот? Еве имаме големи имиња уште во македонската кошарка, ги имаме браќата Војдан и Дамјан Стојановски, го имаме Крстески, го имаме Бојан Трајковски, имаме многу, еден голем број на имиња кои полека се прикрајат на кариерата. За тебе како еден млад кошаркар сега, не знам, јас бев многу мал кога се случи тој голем успех Македонија кога го имаше на Европското првенство, таа екипа на Владо Илиевски, кога игра и браќата Стојановски. Како е да се дели паркетот со такви имиња кои го имале можеби најголемиот успех во историјата на македонската кошарка? Па, мене ми беше многу убаво, поради тоа што ко прво не можеш секој ден да играш, нели, со нив, као не туку така, и мене ми беше најубаво баш на тие надпревари, особено со МЗТ, поради тоа што мене ми е најдобро кога играм со некои подобри од мене, со некои појаки од мене, со некои што поише успеале, знаеш, поради тоа што
мислам дека повеќе напредуваш, повеќе подобар стануваш ако ако така баш играш со тие појаки, ако изгубиш, поради тоа што кога ќе изгубиш имаш гледаш кај ти се грешките, гледаш кај треба да напреднеш и тогаш баш нели се подобруваш, а ако победуваш само нема овакво. Да, таа мотивација е различна дефинитивно кога да. Кога играш па и со поискусни си подобри, можеби сега се подобри, но никогаш не, но секако вратите се отворени за тебе да станеш нормално подобар од нив и подобра кариера да изградиш. Многу од младиве некако решаваат и го наоѓаат спасот и во странство. Значи има многу примери, и Андреј Јакимовски кој замина во Америка пред неколку години, иако замина во некој можеби не најдобриот колеж, но ете имаше солидни резултати, запиша таму, имаше доста бројни примери други каде што млади таленти заминале во странство, но не се не им се погодило баш секогаш. Какви се твоите гледишта за ова? Која според тебе најдобрата опција, најдобриот пат за еден млад кошаркар да успее да се пробие, не мора да е на македонскиот пазар, општо како кошаркар да се изгради? Па според мене секој си има свој пат и секој си има свои мислења и очекувања што ќе му се случи во кариерата и кај секој е различно. На пример кај мене лично јас сакав од секогаш, од мал сум размислувал тоа дека мислам дека треба да се докажеш прво тука кај нас во домашната кошарка, да изградиш име и презиме, да те знаат нели луѓето, па после тоа да искочиш надвор, да на повисоко ниво да играш, поради тоа што ако не играш тука, како не можеш да идеш кој еден левел да скокнеш, како да одиш на повисоко ниво, а не си играл тука. Мислам дека треба прво тука да се покажам ја, па здрави ако имам шанса да идам. Па нормално да, понудите секогаш се, верувам дека за млад кошаркар понудите се секогаш тука, но тука доаѓа еден проблем со годините те јадат на еден начин, као има многу таленти кои останале во Македонија, но ете не успеале да се најдат на вистинскиот пат и ете од тој аспект што го искоментиравме претходно дека не играат, не добиваат голема минутажа во Македонија и на крајот остануваат кај нас, за жал, во сите спортиве, така не само во кошарката, таленти на 25-26 години, што мислам дека само кај нас го има тоа. Малку да се префрлиме, мислам време е, ја искоментиравме ова цела македонска кошарка, потоа може и да се навратиме, ако имаш нешто да додадеш. Вечерва се игра првата утакмица од финалето во НБА лигата, Денвер со Мајами, тоа финале во Западната источната конференција беше доста интересно. Јас искрено не сум некој фан на некој на одреден клуб. Јас во НБА лигата секогаш сум имал играчи кои сум ги сакал, не тимови. Исто и ти, тоа е добро да се чуе. Мене последните години најомилен ми е како играч на ешо почитуваме Џими Батлер и ова да се види сега што прави тој со тимот на Мајами е навистина фасцинирачки да се види. Кои се твоите очекувања за НБА сезоната годинава, за финалево, твои умилени играчи, што ги следиш? Па ја за финалево можам, стварно не можам да имам посреќен за што ќе се деси, поради тоа што нема некоја екипа што не ја сакам да бидат двете, така да кој да победи, ја ќе бидам среќен за нив, знаеш. Пошто Нагетс ако победат, Јокич, нели нормално. Да. А Мајами од 8-мо место, као скроз заслужено си избореат, со никој не очекуваше тоа да стигнат до финале. За малку ќе прокоцка и тоа со Бостон, да, тоа малце ми испотија. И пак после тоа се искочија на терен и си победија 20 разлика во Game 7. Да. Но тоа е тоа, као... Тој тој менталитет, зашто највише го сакам Батлер, тој менталитет, значи од 3-0 да ти се врати противникот на 3-3, тоа мислам дека не знам колку пати си има случаено на прсти се брат, колку пати си има случаено тоа во НБА лигата и да излезеш на гостински терен, мислам дека во Бостон си играше мајсторката, да излезеш на гостински терен и да победиш со 20 разлика, мислам дека тој менталитет е, тој менталитет што мислам дека им фали на нашите кошаркари. Со тој менталитет и со тоа што го прави на теренот и со тоа што иако е сите знаат дека е најдобар играч, со тоа што се бори највише со се тоа што нели што прави на теренот, кој тоа го префрла и на другите играчи што се послаби, што нели не се толку познати во светот и они тоа го преземаат од него и кога видиш дека
во твојата екипа главниот играч кој најмногу се бори сака да победи и нормално дека и другите како рол плејер што се викаат уште повеќе се. Имаат мотив. Да. Овде е многу исто така се искоментира и за MVP-то на сезоната, тој имаше, мене многу ме изнервира тие коментари неговиот кога Филаделфија испадна. Джоел Ембит имаше еден коментар као, еј, аве, виете, ја и Харден не можеме сами се. Да, тоа многу себично. Многу себично, да. И тоа не би го видел од Јокич или од Антетокумпо или од било кој друг или од Батлер. Затоа ме изнервира и затоа имам еден, затоа и сакам и јас, Денвер не ми сметало да досвои, бидејќи мислам дека Јокич ја заслужи титулата за MVP на сезоната, иако не ја доби, но ете... со самата негова игра во плейофов, мислам нека ваква игра од центар, не сме биле, може би, од Шек на времето, многу бевме мали тоа што Шек играл, но ете, од тоа што сме го гледале, потоа, мислам нека Јокич е моментално број 1 на светов, не знам дали има без некоја... Конкуренција. Без конкуренција. И ти го делиш тоа мислење со мене. Во... Кога растевме, секој сите си имавме некои омилени играчи кои ги следевме. Мене тоа ми беше и Роуз на времето, и Леброн, секојаш сум го сакал како играчи, како карактер. Кои ти беа твоите омилени играчи? Вака, не мора да е од НБ лигата, дали може тоа е македонски играчи, дали може тоа се и Евролигата? Ја, како порано, како пред 3-4 години, гледав НБА, следев доста. Тогаш кој игра Golden State и Cleveland, нели секоја година во финали, тогаш ми кога мал цело време ми бил омилен играч Дурант. Пошто тогаш он искрено беше најак тоа што Golden State кога беше. И само него сум го гледал цело време. Иако LeBron исто беше тогаш врвот, нели, у лигата, но мене Дурант, не знам, ми се свиѓаше многу почи, само него го гледав цело време. Но кога што почнав посериозно да се бавам со кошарка и почнав многу да гледам поише Евролига. Пошто поорганизирана кошарка е, нели, и по така, близка до нас. Да, и по близка така се игра во Европа, како во НБА само во Америка се игра, така не во Европа. И почнав да гледам Евролига поише и не знам, трнав на страна НБА и не пратам толку многу сега, ама само гледам резултати, да, играчи како и така. Евролигата многу ме разочара годинава, мислам, не ме разочара Евролигата, ме разочара Партизан со тоа што го направи, она што за многу ким се случеше на Мајами, зажалим се случи на Партизан, тие та тепачка што се случи, па мислам дека тоа беше и главната причина зашто, зашто Партизан на крајот изгуби, бидејќи ги немаше главните играчи, мислам, еден од главните играчи на крај не може сами да направат тоа што не успеа да го направат, но Евролигата е секако поубава за гледање, и според мене поубава за око, за неутрален, за човек што сака да гледа квалитетна кошарка. Евролигата е многу поквалитетна. Има ли тимови кои ги што ги следиш од Евролигата кој ти е омилен? Па од оваа година првпат да ги гледам сите утакмици, сите екипи во Евролига, но Партизан ми е најомилена и многу поише ми се свиѓа Евролигата поради тоа што секоја утакмица е битна таму. Некако во НБА како играат како не знам, како да пройде утакмицата, така? Да. Не играат одбрана овде, буквално како секој напад е важен, секоја одбрана е важна и затоа многу по концентрирано се игра. Тука и форматот мислам дека игра голема улога, 82 утакмици без плейоф од во НБА лигата се навистина многу и навистина капо им симнувам на сите тие што кошаркари кои ќе стигна до НБА лигата, бидејќи толку голем број на надпревари да се одигра за толку мал период, јо, буквално се случува да имаш надпревар од Минесота, кај што е минус 10, да одиш во LA, кај што е плюс 20, и тој биоритам има наистина фасинирачки. Гоут дебејтот е едно од најкоментираните настани, најкоментираните муабети во НБА лигата, дали е тоа Леброн, дали е тоа Коби, дали е тоа Джордан. Имаш ли ти некој што преферираш од тие? Го спомена Дурант, но не знам дали Дурант е уште на тоа ниво. Па не е на тоа ниво и нема ни да биде ни нормално, али па не знам, јас за таа тема не гам да зборам никад, поради тоа што играле сите во различни времења, не ни играле заедно и повеќе да се различни позиции, не се исти играчи и мислам не може да се споредува така или според успехот кој колку успеал, но не знам, ја не гам да коментирам никој за така, пошто како и да одговориш, нема грешен одговор, немаеш грешно да одговориш. Што и да е, кој да ти одговорот, тоа си е
твоје мислење, секој има различно мислење. Да, тоа е мислам и најреалниот одговор што може да се даде и од кошаркарско гледиште, секогаш има фанови, пример имам другари што се фанови на Леброн и они никогаш нема да призна дека Джордан бил подовар или пак фанови на Коби кои никогаш нема да призна дека Леброн бил подовар. Така што тоа е една тема, јас искрено растевме, јас моите генерации барем касните 90-ти, раните 2000-ти растевме со Коби. Коби беше нешто што беше невидено до тогаш, потоа се појави Леброн. Јас баш кога тренирав тие години најактивно кога тренирав Леброн беше во врвот на кариерата во Мајами и Леброн беше оној кошаркар кој оној човек кој го следеа сите во тоа време, иако и Коби беше малку кон крајот на кариерата, но ете оние постарени ќе ти речат и нема шанси Джордан ги јаде двајцата, кога нема поента да се споредуваат. Сега следниве генерации што доаѓаат на кошаркари некако го нема, не тој менталитет, но таа големина, дали се уште има рано, но еве, Кари неколку години беше број еден, Јанис. Ја исто да го имам, мислам, ако сите сега што се Јанис, Кари не може да се споредуваат од Леброн и Джордан, например, не знам. Па да, таа машинерија ја немаат за днив, знаеш, оној успех, пример, еве, Леброн сега е веќе во по возрастни години, но еве, Коби не си можел да си дозволи повише од две години да не игра финале. Да. Или пак Джордан, или пак, не знам, Леброн во раните години. Така да мислам дека тоа им фали, знаеш, е убаво е за као неутралец. Според мен мислам дека е убаво ова што секоја година гледаме различен финалист во НБА. Тоа мислам дека и фали и на македонска лига. Да. Тој монопол што го има во Македонија, го нема веќе долги години, Бостон и Лейкерс немаат освоено титула, бог знае од кога, а тие се двата најтрофеи на... Тоест, Лейкерс освои со Леброн, моја грешка, но е Бостон нема освоено кузина од кога и тоа е многу добро што мислам дека и македонска лига треба да го направи. Па тоа, малце да се навратиме на македонскава лига, ти играш во најголемиот ривал на МЗТ. Како да се симне МЗТ од тронот кој веќе е досадно, на вистина е досадно, јасно навивач за МЗТ, ама досадно е 5-6 години да се освоива, ако не дупла круна, барем една од титулите во Македонија. Како да се симне МЗТ? Па сега, као, што одговорам, не знам сега тоа. Мислам дека, па, искрено оваа година, иако имавме помал ростер и све тоа, ние сепак се држаме поради тоа што кој да игра такви ривали, као нели ќе биде неизвестно секако, поради тоа што се дава срце на терен состава и си игра за клубот, поради тоа што на такви надпревари нема врска буџетот или играчите или ростерот, туку секогаш даваш се од себе и секогаш ќе биде неизвестно, нема да заврши со голема разлика повеќето од времето. Но, не знам, во тоа ти вклучува и многу среќа и добри играчи и света. По тоа мислам дека и буџетите си играат секако улога во овој клубовите кои како ги вложуваат парите играчите, странците кои ги носат, бидејќи македонските играчи, за жал, поискусни се тие. Да. И само постојано се ротираат, си ги ротираат клубовите година во Вардар, наредна година во Феникс, после тоа во Евро Никел, во Куманово, во Кожу. И тоа ми е некако, за жал, не знам како може да се поработи на тоа малку и останати екипи. Сега еден странец е, мислам, доволно за се крене лигата, за се крене еден клуб. Нели мислиш дека е некогаш токму тоа доволно еден квалитетен странец за клуба да се изгради, да дојде до некои посериозни пари, спонзори за... Па да, јас се согласувам со тоа, пошто сорно мислам дека... Ако ни е на тоа ниво шо ни е лигата, треба повеќе се дава на домашните играчи, поради тоа што нема да има многу голема разлика, поради тоа што сепак имаме ние квалитет, не сме на толку прениско ниво, ама мислам дека и да им даеш на неколку наши талентирани играчи, може да ти донесат исто успех како ти да ти донесеш еден-два странци. Па да, навистина тоа мислам дека ќе биде целата прекрсница на целиот пресврт на овој муабет, дека само со македонски кошаркари може да се крене нивото. Следно што ми беше баш за ова дерби го спомна со МЗТ, како е чувството да се игра, го спомна дека е доста
напнато дека е, дека секогаш се игра со срце на тие дуели. Спремањето за тој еден дуел, малце бекграундот да го дадеме, како е чувството со облекувалната пред еден таков надпревар? Па не е многу поразлично од другите надпревари, само кога искочиш на терена многу поразлично, поради тоа што многу е поенергично, поише, знаеш, поише мотивација имаш све тоа и повеќе има навијачи на трибините кои уште толку те мотивираат да играш и не надпреварот е поразличен само поради прво поради ривалството и второ поради поголемиот поголемото присуство на гледачи што е многу подобро. Многу е подобро пред полна сала да се игра, веруваме. И јас кога тренирав во тие младенски категории, секогаш било поубаво. Сега кога родителите биле тие што те гледаат, не дека доаѓале некои навивачи, но секогаш било поубаво да се игра пред полна или полуполна сала. Постои ли некој играч во оваа твоја кариера досега што си го видел, си знаел нешто за него, но кога стапнал на терен ти изненадал, си бил како вау, овој стварно е one to watch, што се вика. Постои ли некој таков играч што ти изненадил на паркетот? Па, за македонските играчи, јас сите што се Дамјан, Војдан, Аце Костовски, пошто повеќе со бекови, нели јас, да, нели се чувам цело време и сум знаел дека се добри, но кога стапнеш, на кој гледаш на телевизија е многу поразлично од кој играш со нив. Знаеш, можеш да си кажеш на телевизија кога гледаш, лесно е да го чуваш, ајве, шо прави нешто, она. Ама, кога ќе дојеш на трен, кога знаеш што ќе направат, но пак не можеш да го чуваш тоа. Не знам, Аца Костовски знаеш, ќе ти го чуваш него, ќе ти каже тренот тој и тоа ќе го направи, ќе таа промена ја прави, тоа го прави у лево, тоа го прави у десно, и ти знаеш тоа у глава ти е, но то ти е како полусекунда, да, ке те сецне и отиде. Исто и за Војдан, исто и за Дамјан. Аце Костовски го спомнат, тој негов сигничар мув, кој ќе, мислиш, ќе фрли топката, од речи си пола терен, ќе ај, нема шанси, и такви 3-4 тројки дава стандартна утакмица. И ти гледаш, и се чудиш, нема што да направиш. Да, во НБА најактуелно на теренот е секогаш трештокот. Јас мислам дека според мене и најинтересни, најсмешните снимки излегуваат од трештокот. Постои ли трештокот во македонската лига? Има ли некои такви играчи што знаат да ти влезат под кожа и колку е битно да ти влезе некој под кожа? Па, така е. Нормално дека има, како и во секој спорт и во секоја лига, кај што постои, има. И има и некои домашни играчи, но помал е бројот, нема. Повеќе се странците. Но сепак тоа, ја мислам, добар елемент носи у играта. Поише жар, поише енергија да се докажеш пред него дека си подобар. Да, трештокот е многу, многу битна карактеристика во секој спорт, бејќи не само тоа што ќе му влезеш под кожа на противникот, и самото тоа ако успееш да го надиграш, после е посладко и во... И го вадиш од ритам и така... Да, и тоа нервоза се крева кај противникот. Имало ли со кај тебе такви случаи кај што некој противник пробал да ти влезе под кожа, знаејќи дека си помлад кошаркар од овие поискусниве? Имало ли некои такви моменти? Па, не знам, мислам дека се нема десено, можно е да се има десено со еден од странците, од мислам дека се деси од Кожув, кој игравме со Кожув, имаме еден црнец, Гордон се викаше. И не знам, се забуткавме нешто така, али ја сепак сум помал и немам што да направам така. Нормално, и тука и, али и кога стана збор за трештокот и за така некои превирања на надпреварите, сепак треба да знаеш моментот дека ти само си на почетокот на кариерата и сега треба да постои тука и респект кон некој поискусен. Не може сега да го споменаме на Костовски или на Стојановски, браќата, некој да им глумиш нешто, за се вика, но и... Но и тоа е некој, покажуваш некој менталитет, некоја сила. Ги споменавме сите овие играчи, и ти имаш играно сега со доста квалитетни кошаркари, со играчи. Ако можеш да издвоиш една петорка, дали можеш и ти да се вклучиш во неа? Една петорка со најквалитетни играчи со кои што си играл. Па, да кажам, за домашни и па за странци. Може домашни, може и двете ги скомбинираме, или може две посебно, како сагаш. За домашни мислам дека е на плеј Аце Костовски 100%, пошто тоа од македонците. Тука би го ставил и Андреј Магдевски.
Дамјан и Војдан се тука секако. И не знам, и технуше некој. Веќе од центрите тука што се поактуелни, уф, па може би и Крстевски да е, да, тука. Да, Крстевски ми текна, ама не кој, знам уште некој да ми текна. Од центрите што... Се добро, тие више се самарџиски, тие се више пензионирани. Да, ја, не сум играл. Да, со Педжа, не, ама еве овие што се поновиве и од репрезентацијата нема... Нема и Андреј никак... Маслинко може. Маслинко, да. Маслинко е едно од тие поталентирани играчи, он сега е во Пелистар, баш го игра финалето. И Маслинко, добро што го спомена, бејќи он е еден таков пример што играше во големите клубови, беше во Работнички, беше во МЗТ, во Работнички доби некоја минутажа имаше. Ама не се снајде. Али не се снајде, отиде во МЗТ, имаше и таму некоја минутажа, но тој притисок да играш во таков голем, во тие големи, во најголемите клубови е секако по-голем. Но еве сега е многу добро да се види дека и на него му тргна и во Пелистер и во ТФ-та беше добар. Работнички заврши трет сезона, ако не се лажам, во лигата, или не? Не, мислам да бевме пети. Пети. Сега не знам тоа со бодувањето како оди за... или тоа сепак се однесува на нешто тотално различно за пласирање во АБА 2. Има ли некои такви муабети? Може ли Работнички да се пласира, да огледаме? Не мора во АБА 2, дали во нека Библ или во... Па не знам се... Од многу одамна се врта такви муабети, ама не знам, јас не сум информиран за дали ќе се случува нешто. Ја би сакал, зашто да не, повеќе утакмици, повеќе на по-високо ниво, сепак од нашата лига и повеќе искуство ќе собирам. Така да тоа е само добро, ништо лошо не може да е. И да, и многу е битно да се види Работнички најтрофениот клуб во Македонија, да се види во едно такво, во тие првенства, во без разлика, кој да се представа на регионално ниво, бидејќи веќе имаме три екипи. За жал, наредна година три екипи во АБА 2 ќе имаме, нема да имаме во АБА 1, но ете и три екипи се сосема солидно за една македонска, за ова македонска лига во која состојба е и да се наоѓа. Какви се твоите планови за иднина? Значи, ти се уште си во средно училиште, патот е отворен за тебе во кариерата, кои се твоите цели, имаш ли некој long term decisions што сакаш да ги имаш, или пак е тоа, размислуваш само на short term проектите? Нормално мене целта ми е да играм на највисоко ниво во Европа, но сега за сега сум тука и се, не знам, прво сакам тука да видам, пошто јас кај да играм, во која лига да играм, сакам прво да сум најдобар тамо за да преминам во на поголемо ниво, и затоа сега колку и да треба време, јас ќе играм тука за да отидам после на по-високо ниво. Да, сега го sky's the limit за секој млад кошаркар. Ги спомена припремите за репрезентацијата сега, за М18, М20 и за на крајот за сениорите. Како се одвиваат тие подготовки, каква е атмосферата во младинските репрезентации моментално? Па мене ми е многу убаво, кога најубав дел од годината ми е кога ќе заврши сезоната и кога имаш малце некој ден на одмор и после тоа почнеш со припреми, поради тоа што многу е поразлично за репрезентација припреми и за клубот кој играш, поради тоа што со нови луѓе си, нови луѓе запознаваш, нови тренери, нова средина ти е тоа све. И се привикнуваш на све ново да ти е. И сега е многу поразлична играта за репрезентација и за клубот. Не е исто. Секој си има, нели, своја задача. Секој... И мене ми е многу убав тој стил. Не можеме да се пофалиме, мислам, ние како репрезентација, како држава, со некои предобри резултати. Кога говориме за кошаркат, имаше едни доста поразителни и статистики и резултати кои ги видовме во последниве неколку и квалификацијски надпревари. Каква е состојбата со младинските лиги, со младинските екипи, бидејќи јавноста не е до толку упатена кон тоа, дали сега постојат некои квалификации за европско, за светско првенство? Какви се амбициите и колка ни се шансите да се пласираме на... Едно такво. За младинците, да. Па, младинците играат секоја година на европски првенства, нели? И има А дивизија и Б дивизија. Во А дивизија се, нели, врвот во Европа, Франција, Шпанија, тие, во кои стварно не можеме ние да се рамниме со нив. Но, мислам дека е многу добро
да си игра во А дивизија, поради тоа што тоа се многу појаки надпревари, за разлика од Б дивизија, поради тоа што во А дивизија играш со врвот буквално на Европа. Ние лани игравме А дивизија до 18 години во Турција, игравме со Франција, например, тие имаат 5 играчи што сега ќе одат на драфт во НБА. И тоа искуство да ги видиш, да се осетиш како играат они, со каков интензитет и како тренираат и колку се спремни, тоа е многу добро. Исто и Шпанија, они тоа што своја, и они имаат, нели, нормално врвни играчи, и сите буквално тие играчи ќе играат еден ден во Евролига, ако не и во НБА. За Шпанија е многу добро што спомена, бидејќи тие се и европски првци во првата дивизија на европската, нели, што го освоја пред неколку години. Читав за нив многу интересно, бидејќи од најраните генерации што им се од М15, од М14, кога е, до првиот тим, значи секој си го има истиот менталитет, истиот начин на игра, истото воспитување кошаркарско, и мислам дека тоа е најдобар начин како да се изгради една кошаркарска нација, бидејќи Шпанија на лист хартија не беше неквалитетна на европското првенство според мене барем. И Франција имаше еден феноменален тим, но ете Шпанците освоија на крај, што беше доста изненадувачки. Така што мислам дека тоа е најдобриот начин како да се изгради една кошаркарска нација. Ние од секогаш сме имале добри квалитетни кошаркари, ние барем мојве генерации израснавме со Исо Перо Античич, со Тоше Гечевски, со можеби најквалитетните кошаркари што некогаш играле за Македонија претходно, нели сега кој Врбица Стефанов и Тони Симик и сите натаму кошаркарски легенди. Така да таа една, мислам дека има една дупка во тие години каде што имаше да добри квалитетни кошаркари од Македонија, но таа споредба со претходните генерации, мислам дека беше премногу голема, па така да барем јас искрено се надевам дека во наредни години е вака таленти ќе успеат да се изградат и во Македонија и во странство, за знаеш, сепак најбитно е македонска кошарка да се врати пак повторно на тоа ниво, бидејќи многу не паметат, многу луѓе не паметат по тие спортски успеси. Кога и да прашаш некој во Литванија, верувам Литванија како една од најкошаркарските нации, кога и да прашаш таму, дали чул за Македонија, ќе ти рече да, вие не победивте тогаш со тројка во последните секунди. Така да мислам дека тоа е еден здрав и прав начин како да се изгради на кошаркарска нација. Андреј, за крај, какви се очекувањата твои лични за наредната сезона? Па, наредната сезона мислам дека за работнички ќе биде многу подобра, и секако за мене, например, сакам да продолжам со исто темпо, да играм што е можно подобро, и нели се надевам на најдобар успех на прво место. Да, тоа е многу битно за тебе, ти како млад 17 годишен, 18 годишни кој на толку рана возраст излезе во првиот тим на работнички, што е, и му докаже и на тренерот и на останатите, мислам дека, барем според мене, дека им докажуваш, еј, види, да, ќе имаме наредна година може би поголеми шанси да донесаме поквалитетни играчи, но јас сум тука, моето место, јас си го заслужив. И тоа е многу битно, бидејќи многу често кога ќе се покаже некој македонски талент во било кој спорт, утре ден се носи странец и тој многу лесно се заменува. Тоа е тргатна страна. Да, многу често сме го виделе тоа, но еве, мислам дека работнички е еден таков клуб што докажа дека во изминатите десетина години дека секогаш младите таленти, еден или двајца се секогаш на првото место, а потоа странците што ги носат, дали американец, дали србин, дали хрват или било кој, ќе играат голема улога, огромна улога, но на прво место ни е градењето на новите таленти. Андреј, ти посакувам многу среќа во наредната сезона, во овие квалификации што ќе играш со репрезентациите. Се надам дека ќе бидеш еден од оние клучни фигури кои ќе ја изградат, кои ќе ја вратат македонска кошарка на ниво. Секако кога ќе играте со МЗТ, нема да бидам баш најпријателски наклонет, но ете вака outside of од аеродром, ти посакувам од аеродромското од мене, ти посакувам најголем многу успеси и на
и со работнички, со клубот и на репрезентативното ниво, и ти како индивидуа, ти благодарам за гостувањето. Фала ти на тебе многу за зборовите и за поханата тука што имав. Да, што и да треба во иднина тука сме, а мене ми останува на нашите драги читатели и драги гледачи кои останаа со нас во овој еден час, речи си, говорење за македонската кошарка, не само за тоа, и за кошарката во светот, и сите тие интересни детали кои се случуваат во животот на еден кошаркар. Се надевам дека ви беше интересен разговорот. Останете со нас, читете го Весникот Словен Печат, читете го порталот, информирајте се за сите настани кои се случуваат во земјата и светот, и се надевам дека ви се допадна уште еднаш епизодата. Се гледаме наредна среда. Ви благодариме што го проследивте ова издание на нашиот подкаст. Вашето мислење е најбитно, па затоа сакаме да знаеме кој би сакале вие да е наш следен гостин. Пишете ни на Инстаграм, пишете ни на Фейсбук, ние сме активни на сите социјални мрежи. Се гледаме следната среда во исто време, а до тогаш читате Словен Печат.